Интенсивно се работи на опремување на исвидничкиот центар Вавилон во Крива Паланка, информираат од исвидничкиот одбор Наум Наумовски Борче. Внатрешниот дел ќе опфати канцеларија за раководството, сала за состаноци и сместувачки капацитети за извидници, додека пред центарот хортикултурно се опремува скаутски парк. Финансиска помош имаат од локалната самоуправа и нефинансиска поддршка од јавното претпријатие Комуналец, додека дворното место е уредено со помош од Сојузот на извидници на Република Македонија. Моментално преземаме завршни мерки, завршна фаза од уредување на центарот, создавање на услови за канцеларија за раководење на старешинството, конгрес сала и простори за сместување. Пред извидничкиот центар Вавилон се работи на уредување на хортикултурно уредување на земјиштето, односно подигање на скаут парк, кој ќе биде уреден согласно с правилата и прописите на скаутската организација, каде што ќе можат нашите членови да го користат, не само нашите членови, туку и други граѓани на Крива Паланка кои совесно ќе го користат согласно с нашите правила и прописи. Освен извидничкиот центар, се очекува наскоро во старите простории на одредот да биде отворен и извиднички музеј, прв од ваков тип во земјава. Па во старите простории ќе биде изграден извидничкиот музеј, каде што ќе бидат изложени фотографии, артефакти, наградни достигнувања, благодарници, пофалници и други предмети од самото основање па до ден денеска. Ќе има уредено едно посебно место, катче за основачите и старешините кои пред мене раководеле со одредот, и музеот ќе продолжи да се надополнува со новите генерации како што доаѓаат. Кривопаланичкиот извиднички одред остварува континуирана соработка со други одреди, како од земјава, така и од регионот. Извидничкиот одред Наум Наумовски Борче преку, како членка, како полноправна членка на Сојуз на извидници на Македонија, соработува со сите членови, а со сите одреди во Република Македонија. Имаме соработка со одреди од Србија и Бугарија. Во кусо време ќе биде формирана и регионална средба меѓу Македонија, претставувана од извидничкиот одред Наум Наумовски Борче, во Босилиград, каде што ќе има формирање на нов одред, каде што нашиот одред е поканет како домаќин и одред кој ќе работи на нивно омасовување.